Точно на време и на вистинско место ве поздравувам и денеска во новата емисија од Фактор здравје. Ви посакувам добре дојде со вашата здрава навика и она што е стандардно и проверено и денеска ќе разменуваме нова доза на информации. Она што на почеток ви го нудиме е рубриката Истражувањата докажа, во која што ќе дознаете зошто кардиоваскуларните болести според Светската здравствена организација и натаму се на врвот по смртност во светот. Неправилниот начин на исхрана, лошите навики и непрактикувањето на физичка активност и натаму се три од водечките причини за појава на кардиоваскуларни болести. Ова се вели во податоците од Светската здравствена организација кои што се публикувани на глобалната мрежа и во кои се назначува нивото и фактот дека превенцијата и тоа како е важна во однос на овие заболувања. Она што радува е можеби фактот дека се повеќе луѓе практикуваат физичка активност, а тоа треба да биде дел од вашето секојдневие. Ако ја исклучиме генетиката како можност и фактор на кој што не може да се делува, секако дека штетните навики и начинот на живот и тоа како може да се модификуваат и именуваат. Затоа се препорачува покрај физичката активност, дружењето и намалувањето на штетните навики пред се пушењето, оксидативниот стрес и алкохолот да се практикува повеќе излегување надвор и да се занимавате со позитивни информации и дружите со позитивни луѓе. А зборувајќи за позитивните нешта, драго ми е што и денешниот гостин кој што за прв пат гостува во Фактор здравје ќе ви го представам, е исклучително позитивен лик, референтен во она што го работи и пред се стручен во проблематиката за која што денеска ќе зборуваме. Рак на црниот дроп е денешната тема, но не со факти да ви исплашиме и да бидете можеби збунети, но пред се превентивно да делуваме повторно на вас и доколку нешто навремено приметите, забележите пред се, дури и рутински треба да отидете на лекар и да се проверите за да се чи постоењето дали на оваа болест или на некоја друга состојба. Денеска во Фактор здравје на тема рак или карцином на црниот дроп ќе разговараме со асистент доктор Александар Ѓорески, кој што е специјалист интервентен радиолог од јавната здравствена установа Градска општа болница 8 септември од Скопје. Добар ден доктор Ѓорески, благодарам што сте со нас. Како сте? Добар ден Илија. Добро, благодарам на поканата во вашата емисија. Шубава најави да ти кажам, дури да човек да помисли дека не е опасна болест ова. Благодарам уште еднаш, но и тоа да. Како е опасна оваа болест. На шесто место ми рековте според честотата на сите малигни болести е, но да не почнуваме со црни вести, предлагам да ги видиме блокот реклами, а потоа да ја отвориме темата и можноста и вие да ни се придружите во продолжение. За црниот дроп се знаат многу работи, а она што би сакал во оваа прилика да го истакнам покрај тоа што е лабораторија, така наречена на човековиот организам, тој е еден од петте највитални и најважни, би рекол, органи во човековото тело. Денеска зборуваме за карциномите или ракот на црниот дроп преку гостувањето и разговорот со асистент доктор Александар Ѓорески, специјалист интервентен радиолог од јавната здравствена установа Градска општа болница 8 септември од Скопје. Пред конкретно докторе да го искористам вашето присуство да зборуваме токму за ова малигно заболување, кое што уште еднаш ќе подсетиме, е шесто на листата по малигни заболувања во светски рамки, што е она што како специјално се имате со оглед дека не сме имали интервентен радиолог во емисијата и кој е делокругот или обсегот на вашата работа? Па добро, не сте имали можеби заради тоа што и не нема многу во Македонија, да бидам искрен. На почетокот бев среќен за тоа, ама сега гледам дека се повеќе ни требаат луѓе кои би се бавеле со оваа проблематика. Заради тоа што стварно бројот на процедури е исклучително голем кој што го работиме, практички интервентната радиологија е, да речам, една субгранка на радиологијата која што е клиничка дисциплина. Самиот збор интервентна ни кажува дека се работи за нешто што е инвазивно. Јас ќе ви кажам дека тоа минимално инвазивно, значи со минимално интервентни захвати ние пробуваме да излечиме еден голем широк дијапазон на болести во човечкото тело. Има и инвазивни диагностички, не само терапевски, нели, овој процедури кои што ние ги работиме. Самата инвазивна радиологија се дели на неваскуларна и васкуларна. Во неваскуларните процедури имаме, значи, почнувајќи од оние наједноставни, да речам, биопсии водени под ултразвук или под компјутеризирана томографија, биопсии на дојка кои ги работат колегите кои се бават само со дојка, повторно радиолози. Дренажи на колекции во стомак, дренажи на колекции во торакални шуплини, понатамо поставување на перкутани нефростоми,
билиарни дренажи, тоа се процедури, да речам, кои се народски и не многу познати, меѓутоа и текако познати на колегите од сите други бранши со кои што ние соработуваме. Практички, интервентната радиологија, оној поголем дел е васкуларната интервентна радиологија, кај што главен, да речам, бизнис, односно main core, секојдневен на работа ни се интервенции на крвните садови. Почнувајќи од каротидните артерии, преку крвните садови на рацете, понатаму на бубрежните артерии, интервенции на аорта, кај проширени аневризматски проширени аорти. За жал во Македонија се уште интервентната радиологија не е вклучена во тој дел, се надевам дека ќе биде. Понатаму, многу голем дел од интервенциите ни се процедури кои ги изведуваме на стеснети или запушени артериски крвни садови на нозете. Со цел да ги проширите, нели, да има проток, циркулација, да се прошири. Значи, пандан на она долго позната веќе коронарографија и стентирање на срцеви артерии, сите други крвни садови во телото, најчесто се третирани кај интервентните радиолози. Може да се бави и интервентен кардиолог со тоа, може да се бави и васкуларен хирург, меѓутоа, генерално, се уште во светот 75% од тие интервенции ги изведуваат интервентните радиолози. Вториот дел од васкуларните интервентни процедури ни се емболизации, значи не само што прошируваме крвни садови, туку во случајов и затвараме намерно. Емболизациите ги користиме кај емболизирање на тумори со апликација на цитостатик или без апликација на лек. Значи директно целно на тоа место. Директно целно во тоа место, понатаму емболизирање на црнодробни тумори, бубрежни типови на тумори, може да се емболизираат крварења кај политрауми, кај ургентни ситуации, хемодинамски нестабилни пациенти кои крварат од X причини, ќе не повикаат да го затвориме тој крвен сад, за да може после тоа хирургот бескрвно, едноставно, полесно да ја заврши својата работа. Можеме да затвараме варикоцели, проширени вени кај мажи, може да се емболизираат миоми на утерус, тоа се бенигни туморски формации кај жените и така натаму. Генерално, во темата на денешниот разговор, значи, ќе се фокусираме за емболизација, односно хемоемболизација на туморите на црн дроб, кој што стварно, мислам, се не постои друга гранка која што може да е вклучена во тоа. Нормално, онколозите со кои што секојдневно соработуваме се перфектни, меѓутоа, баш кај типу кај карциномот на црн дроб, си има точно стадиуми во која фаза од болеста, кој доктор се повикува и со каков тип на лек се лекува. Го споменавте стадиумот на болеста, може и од тука да продолжиме, бидејќи зборуваме за многу сериозно малигно заболување. Колку е често, еве, од вашето искуство и кои се стадиумите или типовите на ова заболување? Па, постојат неколку типови на карцином на црниот дроб. Значи, главниот или најчестиот тип на карцином на црниот дроб е хепатоцелуларниот тип на тумор. Он се јавува кај пациенти, не се јавува најчесто кај здрави луѓе, се јавува кај луѓе кои што веќе постои некакво оштетување на црниот дроб. Преку 90% од примарните карциноми на црниот дроб отпаѓа на хепатоцелуларниот тип на тумор. Околу 10% отпаѓа на тумор кој е попотекло од жолчните патишта. Повторно е во црниот дроб, меѓутоа не е директно од клетките на црниот дроб, ами од клетките на жолчните патишта. Тоа се тие така наречени холангиокарциноми. Нормално ние и кај нив можеме да делуваме. На нив отпаѓа само 7 до 9% од туморите на црниот дроб. Има некои поредки типови на тумори кои што стварно ги среќаваме еднаш во неколку години или еднаш на стотина илјади пациенти и се исклучително ретки. И бенигни тумори на црниот дроб, оние добро чудни тумори. Добро карактерни тумори кои што сите ги сакаат, нели, во однос на ова. Јас се радувам кога ми дојде пациент со хемангиом. Ќе дојде уплашен млад човек или млада девојка, почести секе малку се почести кај женската популација тие големи гигантски хемангиоми, леле докторе, имам тумор јас на црниот дроб. Значи тоа се васкуларни малформации од капиларна, пред се од мали капиларни мрежи, кавернозните хемангиоми исто така може да се емболизираат, меѓутоа кај нив тоа е тип на тумор кој не се шири, не метастазира и лекувањето може да се одложи се додека туморот не зафати, да речам, една до две третини од црниот дроб. Главниот фокус ни е хепатоцелуларен тип на тумор. Рековте за стадиумот. Или лошо карактерен. Да, лошо карактерен тумор. Постојат неколку стадиуми на туморот, најмногу во однос на величината. Оние тумор кој се задржува само на црниот дроб, и во тој така наречен многу ран или ран стадиум, very early stage, опфаќа тумори до 2 сантиметри и само еден тумор. Тогаш медицината е многу моќна. Нормално,
хирургот е тука актуелен, да речеме, тој тип на тумор може да се ресецира и треба да се ресецира и таа е куративна метода, односно метода на излекување. Во тој случај можеме комплетно да го завршува лекувањето, да го спасиме пациентот. И тука е вклучена интервентната радиологија. Во поново време имаме радиофреквентна или микробранова аблација, која што исто така по светските препораки на лекување е влезена во very early stage, односно во многу ран стадиум на туморот. Тоа е горење на промената од надвор, практички ние со тенка игла или електрода под водство на компјутерска томографија или под водство на ултразвук, влегуваме директно во промената и ја гориме во здраво. Ако е туморот 2 см, ние треба да изгориме ткиво од 3 см, и со тоа сме го уништиле комплетно. Значи, тие се две гранки кои влегуваат во лекување на многу раниот стадиум. За жал, тие пациенти исклучително ретко ги добиваме. Дали ова, докторе, само се извинам што ќе ве прекинам, раната фаза или раниот стадиум на откривање на болеста зрачи и добра прогноза и абсолютно ниво на квалитет на живот кој абсолютно што апсолутно, квалитетот на живот да е многу пациент долг. Квалитетот на живот е многу добар, а life expectancy или она, кај сите малигни пациенти ние зборуваме за стапка на преживување. Значи, многу ретко кај карциномите можеме да зборуваме за комплетно излекување. Нам не интересира долгорочност и квалитетен живот. Кај овие пациенти имаме стварно таква стапка на преживување. Но за жал рековте, мало е нивниот број, многу мала група на пациенти, ги добиваме, меѓутоа многу мало, особено кај мене. Во средниот стадиум на болеста, или така наречен интермедиерен стадиум Б, тоа опфаќа еден тумор до 5 см во диаметар или неколку помали тумори до 3 см, метода на избор е трансартериската хемоемболизација. Тоа е онаа метода за која што рековме на почеток дека ја изведуваат исклучително интервентните радиолози. Со цел нели да ги прекинете тие крвни садови, Што опфаќа методата на овој хепатоцелуларниот тип на тумор е тумор кој што е ексклузивно васкуларизиран од црнодробната артерија. Црниот дроб е еден голем орган, Тифино најави на почетокот дека има многу важна улога во човековото тело. И он е единствен орган кој што има тројна васкуларизација и од венската циркулација и од артериската. Повеќето од туморите на црниот дроб секундарни се доминантно исхранети од портовенската циркулација. Ексклузивитет, една добра страна на хепатоцелуларниот тип на тумори е тоа што он се исхранува само од хепатичната артерија. И затоа сме ние мокни да со наши техники, методи минимално инвазивни или преку радиалната или преку феморалната артерија влеземе во црнодробната артерија и таму аплицираме локално лек цитостатик кој што има за цел да го уништи туморот, да намали неговата големина и да го продолжи квалитетот и да го продолжи нивото на живот. Доктор, имаме јавување да го слушнеме, некого веќе на линија не чека. Добар ден. Добар ден. Господјо, добро дојдовте. Добар ден. Благодарам. Поздрав и до вас. Кој е вашето прашање? Имам едно прашање. Имам диагностицирано циста од типот симплекс 2 милиметра или сантиметра, не знам точно. Добро. И тоа е едно 5-6 години, повеќе може би. Докторот матичниот ја контролира, мислам, на ехо. Добро. И прашање дали треба инвазивно да се третира. Предпоставувам циста на црниот дроб. Или само да циста на црниот дроб. Одма ќе ви кажам, одговорот е не. Не треба да се третира инвазивно. Симплекс цистата, самиот збор симплекс означува дека е тоа е проста или едноставна циста, тоа е бенигна формација која што најчесто е асимптоматска, тоа значи дека цистата вам не ве боли, цистата не ја чувствувате. Само знаете дека имате. Не треба да се третира, треба да се следи со ултразвучни прегледи на 3 до 6 месеци. И тоа вие го правите и добро правите. Дали треба да одите во, да речеме, повисока инстанца, освен матичниот лекар? Ако матичниот лекар е добро изверзиран со ултразвук, ако може да ја наоѓа фино и да ја мери, задржете се на него. Повремено може да закажувате контроли на радиолог или на интернист, да речеме, за еден по-софистициран ултразвучен преглед. Лекови не се пијат за таа болест. Не треба во моментот да се лекува. Да, тоа е благодарам, тоа. Доктор. Биди си мирна и спокојна. Да, благодарам за овој одговор и прв дел од разговорот. Во продолжение следува вториот блок реклами, по кој што ве поканувам да останете со нас и да ги слушнете останатите аспекти во однос на ракот на црниот дроб и гостувањето со асистент доктор Александар Ѓурески, специјалист интервентен радиолог.
Ја продолжуваме денешната тема рак на црн дроб во фактор здравје и тука уште еднаш вербално би сакал да ве потсетам на 609-1925 и 609-1924. Добро дојдени се вашите прашања и вашите јавувања, кои што денеска можете да ги поставите до Александар Ѓоргиевски, кој што е асистент доктор и воедно специјалист интервентен радиолог, кој што доколку немате можност во живо да го контактирате денес, можете кај него да закажете термин преку мој термин и вашиот матичен лекар, а работи во јавната здравствена установа Градска општа болница 8 септември од Скопје. Доктор Ѓоргиевски, кажавте дека ракот на црниот дроб не е засега здравата преце популација, туку лица кои што веќе имаат некои оштетување или цирози на црниот дроб. Да ја споменеме онаа напредна фаза на болеста уште. Да, ќе се навратам и јас дека пациенти со здрав црн дроб, условно кажано здрав црн дроб, ретко се засегнати со оваа болест. Тоа е преце популација која има хронично оштетен црн дроб, односно народски кажано цироза од различни етиологии. Најпрво само да се вратам кратко на она на стадиумот. Рековме за интермедиерниот стадиум сме ние со трансартериска хемоемболизација. Морам да ги споменам колегите од клиниката за Универзитетската клиника за радиотерапија и онкологија, докторка Билјана Гроздановска, доктор Ненат Митревски и доскоро нивната шефица која замина во пензија, докторка Наталија Петрушевска, дека тие се филтерот, тие се база на пациентите со хепатоцелуларни и сите други дигестивни типови на тумори, без добра соработка со нив, а ја имаме одлична соработка, не би можеле баш да ги лекуваме така добро како што јас сметам дека сме на добар пат. Оној стадиум понапреднат од болеста, стадиум С, каде што и самата цироза, односно оштетувањето на црниот дроб е на повисок стадиум, самиот тумор е поголем или постои во сите делови од црниот дроб, е наменет за онколозите, тоа е стадиум С, и тука можам со задоволство да кажам дека може веќе во Македонија да се аплицира цитостатика, тоа е еден и единствен лек кој се вика сурафениб. Сурафенибот е исклучително скапа терапија, чини 3 до 5.000 евра месечно. Доскоро го немавме на позитивната листа на лекови. Отскоро го имаме и јас сум многу среќен бидејќи полно од нашите пациенти кои ги добиваме во интермедиерен или ран стадиум, во еден одреден стадиум од болеста и лекувањето, несомнено дека ќе дојдат во напреден стадиум и ќе мора да се прими сурафениб. Постојат и комбинации и светски истражувања сега на тема на комбинирање на ТЕИС, односно трансартериската хемоемболизација со сурафениб, или подготовка на пациентите со сурафениб, па да се малку намали стадиумот на туморот, ако може од напреден да дојде во тој интермедиерен, па да се врати кај нас. Меѓутоа, ние сме се уште далеко од тоа, бидејќи колку што ја знам од моите колеги од клиниката за онкологија, навистина се лимитирани бројките на тој лек, пред се заради цената. И на крај би го споменал оној најнапреден или end stage, што викаме ние, значи комплетно напредната болест, каде што постојат метастази, односно проширена е болеста во други ткива и органи. Тука улога игра супортивната, односно симптоматската терапија. Тоа значи дека медицината се уште нема многу алатки како да се избори со овие пациенти. Би сакал да се вратиме на оној прв стадиум, односно почетен или рани, тој интермедиум, односно да, некој среден медиум, средна фаза, се извинувам, на болеста, на ова малигно заболување. Она што е важно да се каже, кога ќе се диагностицира, односно ќе се верификува диагнозата, дали вие веднаш како интервентен радиолог настапувате и како е технички подготвувањето на овие пациенти? Дали амбулански се изведува интервенцијата? Так. Дали има болка? Ние гледаме што побрзо да пациентот откако ќе се диагностицира дојде кај нас. Значајно. Најчесто пациентите со хронична црнодробна болест се водени, се контролирани од гастроентеролозите, гастроентерохепатолозите, и тоа е правилен начин. Тие повремено ги повикуваат на 3 до 6 месеци, значи секој пациент од нив треба се следи. На 6 месеци се прави ултразвук да се проверуваат крвните лабораториски параметри, постои еден туморски маркер кој што е високо сензитивен за оваа болест. И ако гастроентерологот на ултразвук види и најмало сомневање за постоење на хепатоцелуларен тип на тумор, тој мора понатаму да го проследи. Бидејќи сите ние ги знаеме тие стадиуми за кои што зборувавме, ако гастроентерологот смета дека тоа е за интервентна радиологија, ќе го препрати пациентот кај мене. Пациентот брзо му закажуваме процедура. Јас можам да кажам, би сакал да се пофалам дека не повеќе од 2 до 3 недели чека пациент за хемоемболизација. Од моментот на диагностицирање.
Не секогаш ни треба потврда со биопсија, доволно е да знаеме дека пациентот има цироза, ќе видиме фокус на ултразвук, покачен алфа фетопротеин, други лабораториски параметри кои одат во прилог, нормално компјутерска томографија или магнетна резонанца и он брзо доаѓа на листа кај нас. Цитостатикот кој што го аплицираме интраартериски, тоа е доксорубицин, еден лек од постара генерација кој има фантастично дејство и за среќа бесплатно го добиваат. Да. Пациентите локално тоа се аплицира. Да. Значи пациентот го добива цитостатикот од клиниката за онкологија, доаѓа кај нас на одделот за интервентна радиологија, ја закажуваме процедурата. Тоа е безболна интервенција. Се користи само локален анестетик како за вадење заб. Значи толку чувствува пациентот додека ние го внесеме во ведникот во крвниот сад. Самата процедура може би да трае 1 час, час и половина, пациентот е буден, комуницираме, опуштен на некој начин, да кажам, практички интервенцијата е... Сите кои биле, предходно многу се плашат пред самата интервенција, нормално пациентот ја сваќа како операција и така и треба да ја свати. Иако не е општа анестезија, да кажем, уштедно. Не е општа анестезија, да, тоа е многу битно. На крај пациентите се презадоволни. Хемоемболизацијата е метода кај што, која што најчесто мора да се повтори. Некој кај некои пациенти заради големината на туморот, ефектот мора 2, 3, 5 пати. Значи, она е репетитивна метода. Не се задржува. Така. Повторувачка метода. Некогаш одеднаш не можеме да аплицираме повеќе лек од дозволеното. Има граници, лимити колку смееме да дадеме во еден во една сесија, односно во еден акт. И веднаш пациентот за 3 недели го закажуваме за втора сесија на хемоемболизација. Тој интервал од 3 до 4 недели мора да се запази, бидејќи треба организмот му треба време да се смири, црниот дроб малку да се регенерира, за да можеме повторно да настапиме со втора интервенција. Кога прекинуваме? Прекинуваме тогаш кога знаеме дека сме го постигнале максималниот ефект, дека сме сигурни дека сме го уништиле туморот и понатаму само ги контролираме и контролираме тие пациенти на 3-6 година, 3-6 месеци, една година и така натаму, до појавата на нов тумор. Оно што е важно, рековте, појава на нов тумор, значи можноста за повторување постои кај овие пациенти. За жал, хепатоцеларниот тип на тумор има, да, има и добри и лоши страни. Добрата страна му е тоа што ретко се шири надвор од црниот дроб. Значи не метастазира. Не метастазира. Кога ќе се прошири, веќе зборуваме за напреднат стадиум на болеста. Меѓутоа, он се знае да се повтори локално пак во црниот дроб, на друго место, близко до тоа место каде што прв пат бил, а може и некогаш да не се појави. Мислам, имаме стварно пациенти кои дошле во многу ран стадиум, од икс причини заради други болести не се оперирани, па дошле кај нас на хемоемболизација. Пациенти кои ги следиме веќе втора, трета, четврта година се комплетно disease free или без појава на нова активна болест, што мене исклучително ме радува. Уште еднаш да потсетам дека добродојдени се вашите јавувања и вашиот интерес доколку го имате. Телефонските броеви се означени и ги има на малите екрани, а во однос на информациите кои што секојдневно, буквално секојдневно ви ги нудиме во Фактор здравје, уште еднаш да ве потсетам дека Липодиет центарот кој што се наоѓа во центарот на Скопје на улицата Димитрија Чуповски 22, спроти поранешен Макдоналдс во Скопје ви нуди и натаму и отворен за ваши посети, совети и бесплатни консултации со кои што трајно и без јојо ефект можете да го решите вашиот вишок на килограми. Тимот на International Health секојдневно ви стои на располагање и слободно контактирајте ги, а уште еднаш да потсетам дека раководителот на овој Липодиет центар веќе во понеделник ќе биде гостин во Фактор здравје. Доктор Ѓорецки, она што сакам уште да ве прашам, кога веќе ќе имате процедура и веќе пациентот рековте е ослободен од болест или веќе не е болен, ја нема оваа малигна болест или малигно заболување, дали тоа значи дека контролите и натаму остануваат како обврска до крајот на животот и што е со навиките и режимот на исхрана? Контролите... Дали има некои посебни препораки кои што им ги давате на овие пациенти? Да, па контролите се задолжителни секогаш кај тие тип, кај тие пациенти. Ја се извинувам, но може да го слушнеме јавувањето и ќе се вратиме на вашиот одговор. Ви благодарам. Да, добар ден. Добар ден. Господине, добродојдовте. Кој е вашето прашање? Па, поздрав прво самото студијата. Благодарам. Поздрав ми и до вас. Ме интересира што ќе каже гостинот за терапиите што се познати како кубанските, например, и кои што се ефикасни 100% во лекувањето на канцер, посебно на црниот дроб. Дали има информации за тие лекови, за тие третмани, терапии? Добро, дали во доволно?
Благодарам да. за вашето прашање. Иако да кажеме вие како интервентен радиолог, вашиот домен е нели онаа почетна да. И средна фаза на болеста, но точно да многу од пациентите бидејќи ние веќе не лекуваме само тумори на црниот дроп, ми доаѓаат пациенти за биопсии каде што сакаме да докажеме тумори или веќе потврдена малигна болест, па сакаме да се потврди или да се види дали туморот мутирал и така натаму. Имаме други типови на карциноми кои ги третираме со емболизации. Значи, често се среќаваме со пациенти, популација со малигни болести. Многу од нив сум слушнал, да, за овие кубански терапии, така натаму, Мексико сум го слушнал како дестинација, кај што пациенти одат на лекување. Пред се е наменет, веројатно, за напреднат стадиум на болеста. Да бидам искрен, не знам колку е тоа медицина базирана на докази и не премногу сум се заинтригирал да јас лично да читам нешто околу тоа. Постојат и многу супортивни терапии, односно терапии, да речам, надри лекарства или медицина која не е базирана на докази. Верувајте ми дека повеќе од 80% од пациентите кои имаат било каков тип на тумор, посегнуваат по тие, дали се тоа чаеви од некои природни билки, дали е тоа масло од канабис, кое што веќе е дозволено, нели, кое што веќе се продава и легализирано го има, да, големите фармацевски компании го произведуваат. Значи, не знам точно кој е ефектот, ама сум чул дека постои и сум слушнал и задоволни луѓе од ете тие прекуокеански патувања со лекување. Да. Доктор, да. Имаме уште едно јавување да го слушнеме. Дали сте на линија? Дали сте тука? Добар ден. Добар ден, вака. Да, убаво звучите. Јас сум мајка. Добро. Е, сега, меѓутоа, мене ми е правен фиброскен на црниот дроб. Црниот дроб ми е здрав, меѓутоа имам хепатит С. Добро. Е, сега, дали вие знаете дали има некој лек за тоа? Затоа што мојот титар е 890 на хепатит С. Добро. Така. Дали ова доволно? Млада мајка рече дека е? Да. Добро, јас морам да нагласам дека во Македонија се уште причината за хронично оштетување на црниот дроб, да речам, на прво место е алкохолната цироза, меѓутоа многу високо место заземаат и инфекциите, хроничните инфекции со хепатит Б и хепатит С. Повеќе имаме хепатит Б, морам да кажам. Хепатит Б кој може да се добие на разноразни начини, помалку имаме хепатит С. Хепатит С најчесто го имаме кај пациентите кои се или на хронична хемодијализа, за жал, таму се добива, или може да се фати некогаш да се инфекција да се добие преку крвен пат. Тоа значи дека таа инфекција која се пренесува ексклузивно по крвен пат. Јас не знам вие дали знаете за начинот на настанување на вашата инфекција. Не навлегуваме во тоа како и праша да е. За лекот само, да. Местото на лекување на хепатит С се гастроентерохепатологија и клиниката за инфективни болести. Бидејќи тоа е инфект, тоа е вирус, има специјална терапија, интерферон, тоа е еден лек кој што повторно се работи за еден, да речам, за македонски услови скапа терапија. Има, знам дека има листа на чекање. Верувам дека, да се обрати. Верувам дека пациентката, пошто е помлада, дека и ќе има приоритет, дека ќе има приоритет во однос на добивање на лек. Да, али генерално, вие сте во групата на пациенти кои мора да се следат. Тоа значи да редовно правите контроли кај гастроентеролог, гастроентерохепатолог, редовно правиш ултразвук, си ја контролираш крвната слика, бидејќи постои ризик, не сега, ама постои ризик од настанување на црнодробна цироза кај пациентите со хепатит С. Уште две јавувања имаме на линија. Добар ден, дали сте? Ало, и вие добре. Тука? Да, ве слушаме, господине. Добар ден. Шо, ако имаме, ако има кучешка тенија на црниот дроб? Добро. И второто јавување, дали е на линија? Добар ден. Да, добар ден. Господјо, вие сте добро дојдени исто, ве слушаме. Да, сакам да прашам, кај мој роднина се работи за цироза. Меѓутоа, два пати биопсија правена, а нема канцерогени клетки. Добро. Што би препорачале сега со исхрана, со чаеви, со ова? Добро, релативно, мислам се... Се држи. Вака одвигаат работа, да. Благодарам и за вашиот... Што би
препорачал докторот да. Или треба да дојдеме кај него да се консултираме. Благодарам уште еднаш. Благодарам на прашањето. Господинот прво или? Господин? Да, поретки ги одговориме прашањето за да не ги заборавам. Само да ве предупредам да бидете поконцизен зашто времето не кажа. Кратко одиме. За ехинококова циста, кучешка тенија или ехинококова циста кажано, значи тоа е болест која што знае да биде сериозна. Таргет место е црниот дроб и белите дробови, кај што се јавуваат. Лекувањето најчесто е хирушко. Значи, постои лек кој се вика албендазол, се дава, се администрира едноставно за да се стабилизира болеста и тука постојат фази и градуси на ехинококова циста, активна и неактивна форма. Неактивната не се лекува, она е калцифицирана и треба да се заборави, но активната форма и текако треба да се следи и да се лекува. Значи, едната терапија е со лекарства кои ги повторно гастроентерохепатолозите се место на лекување, да. Што се однесува до, ако дојде момент за хирургија, тогаш во тој случај оперативниот зафат е метода на избор. Постојат и интервентни радиолошки методи, како празнење, аспирација со склерозација на цистата, меѓутоа во Македонија не ги практицираме. А има доста кучешка тенија. Да. И за вториот пациент, праша, господјата, да. Пациентот има цироза, да, биопсијата биопсија се направени негативна, значи не... нема малигни клетки. Биопсија кај пациентите со црнодробна цироза се прават и кога немаме сомнение за тумор, од едноставна причина за да се испита какви се клетките на црниот дроб, дали е настаната дегенерација и оштетување и дали имаме некаква си преканцероза. Значи, не се прават биопсии на црниот дроб кај цироза само ако имаме сомнение за тумор, ами се прават и рандом или слепи биопсии да го видиме оштетувањето на хепатоцитите. Или рутински. И само за крај, оно што ве прашав предходно, кога веќе ќе интервенирате во раниот, односно средниот стадиум на ова малигно заболување, да. Дали тие пациенти треба контроли, почести и некој режим на исхрана, навики? Едно од најбитните, да речам, фази во лекувањето е следењето на пациентите. Тие пациенти мора задолжително да се следат. Реков на почетокот 3-6 месеци, ако го сметаме за излечен пациентот, во тој случај на година, па на 2 години, кај нас, а кај гастроентерологот, односно онкологот, редовни лабораториски испитувања, да, за да се и ултразвучни прегледи, за да ако нешто фатиме, пак го најдеме во тој ран стадиум, кога сме многу мокни. Да. А исхраната и сето понатаму сигурно се враќа на нормала, или? Исхраната кај пациентите со хепатоцелуларен тип на тумор важи како и за другите типови на тумори. Тоа значи да месно протеинско потекло на храна, пред се за црвено месо зборувам, значи телешко и свинско, да се сведат на минимум, повеќе зеленчук, повеќе овошје, витамини, минерали и се препорачува физичка активност. Да. Ви благодарам, доктор Ѓурецки, за вашето гостување. Благодарам и вам. Со задоволство ве чекам и нетрпение повторно да ни гостувате, да. Заради вашата стручност, експертиза и пак ќе речам позитивен приот кон нештата кои што ни ги донесовте. Ви благодарам. Секој добро. Ви посакувам. Асистент доктор Александар Ѓурецки, интервентен радиолог, денеска беше гостин во Фактор Здравје. Благодарам за вашето внимание и соработка и поздрав до следното видување. Пријатно.